Од денес, лабораторијата во Штипската клиничка болница двојно поефикасна. Ова го овозможува новата центрифуга за анализа на крвта, која е со многу подобри перформанси од претходната. Значи, оваа центрифуга е набавена со сопствени средства, чини отприлика 420.000 денари. Во меѓувреме и старата центрифуга која што имавме од типот Хереус е поправена и репарирана, така да за еден подолг временски период овој тип на анализи кои што ги правиме во клиничката болница ќе немаме никакви проблеми за да биде сѐ навреме завршено. Претходно, за еден час можеа да се направат до 300 крвни анализи, а сега за истото време бројот на анализи може да достигне и до 800. Може да достигне брзина до 15.000 вртежи во минута. Исто така може да опслужи или одеднаш или во исто време да ставиме најмалку 48 епрувети. Со тоа придобивката ќе биде уште поголема, затоа ќе бидат опслужени уште поголем број на пациенти. Центрифугата може да работи на собна температура од плус 2 до плус 35 степени Целзиусови, има исто така и вградено внатрешно ладење и грејење и може да работи од минус 10 степени до плус 40 степени Целзиусови. Во моментов болничката лабораторија работи со полн капацитет и од технички и од кадровски аспект. Сите анализи кои што треба да се вршат овде во лабораторијата се вршат. Со кадар сме екипирани. Од вчера веќе имаме нови двајца вработени, имаме дипломиран лаборант и лабораториски техничар кои што ќе се приклучат на тимот од понеделник, така да и кадровски и во смисла на апарати, работна единица лабораторија е опремена за да биде сервис на граѓаните. Месечно во лабораторијата во Штип се прават помеѓу 20 до 25.000 крвни анализи на пациенти од целиот источен регион.